Ме прегледот на викенд интервјуата кои беа во Дневникот на телевизија 24 вести и започнуваме со разговорот во студиото. Како што напоминав, имаме интересни содржини и навистина интересни гости кои што се надевам во овие ладни зимски денови ќе ви ги стоплат срцата со нивниот разговор и ќе ме натераат доколку студените денови не знаете како да ги поминете во друштво на најдобриот пријател на човекот, а тоа секако е книгата. Ние денеска во нашата емисија ќе остапиме простор на млади писатели кои што успеаа да допрат до срцата на многу читатели да ги освојат и секако понатаму да очекуваат нови изданија токму од нив. Јана, во ова студено време верувам дека најдобар пријател покрај чајот, топлото чоколадо, кафето, веројатно и книгата. Домашна атмосфера и книга, да, дури и анкетите направени на оваа тема велат дека можеби во зима најмногу се читаат книги. Не знам дали може ова да се каже како фиксно дека е тоа така, меѓутоа книгата е добар пријател за секое време. А во организација на клубот Матица, веќе во тек зимскиот сајм на книгата, тој започна на 20 јануари, а ќе трае се до крајот на овој месец. Сања ги спомена младите автори, една од најубавите работи е тоа што и младите македонски автори го добиваат се повеќе својот простор, барем таков е впечатокот, а и од нив ќе слушнеме дали е навистина така. Значи, освен тоа што светски познатите наслови може да се најдат во книжарниците, нели на полиците за книги, сепак е убаво тогаш кога можеме и домашните автори, односно нивните книги, да ги земеме во нашите раце, па секако понатаму на нас останува да дадеме оценка и секако вкусовите се различни, некои веројатно ќе бидат задоволени, некои не, но сепак секогаш е убаво да се има книга во рацата и да се прочита книга плюс. И тоа кога од наш автор е секогаш уште подобро затоа што заслужуваат нашите млади автори свое почесно место на полиците на книгите во книжарите низ Македонија. Но, ете, доколку тука го освојуваат пазарот, се надеваме дека понатаму не само нашите читатели, туку и читателите ширум светот ќе успеат да прочитаат некое дело од наш млад македонски автор. Такви двајца прекрасни ликови имаме денеска во студиото на Македонија денес, кои што ни донесоа со самото нивно доаѓање позитивна атмосфера. Да, време е да им посакаме добри деде на Евгений Хоуп и Вера Калин. Добро дедовте во Македонија денес. Добро најдовме. Убаво овие зимски денови што имаме ваква тема за разговор, така, додека се уште е студено, можат сите читатели, љубители на пишаниот збор да се дружат и со вашите дела. Така е, да, секогаш е убаво да се стоплиме меѓу редови, како што милувам да велам во последно време. И многу ме радува тоа што ете клубот Матица секоја зима решава покрај нели традиционалниот сајм кој што се случува април-мај секоја година, да го нели организира и овој сајм за да им овозможи на читателите уште толку многу нови и стари приказни нели. Да. Млади автори, така што и во најавата споменав, се чини дека добивате се повеќе и повеќе простор, барем јас лично, се повеќе можам да дознавам за вас и преку медиумите и социјалните мрежи и така натаму. Па дали вие така се чувствувате, дали сте задоволни од просторот и вниманието кој што го добивате? Дефинитивно, мислам, нашата издавачка куќа клуб Матица во последните неколку години посвети големо внимание домашните автори, посебно на помладата генерација. Со сега, овогодишниот сајм, тоа го докажа на вистински начин, затоа што вложија голем труд нашите дела да бидат доближени до пошироката читателска публика. Вера, заслужувате и вие стање? Апсолутно, јас сум многу задоволна, мислам, медиумскиот простор кој што ни го возможуваат е се поголем и поголем, а и не само тоа, туку и читателите самите се повеќе и повеќе се интересираат. Ете, јас имам втора книга, така што сите читатели на првата уште пред да излезам и пишаа каде ќе може да ја најдат. Така што ете, достапни сме и преку сите оние социјални медиуми нели може да ја најдат читателите и тоа си го прави своето. Првата книга секогаш можеби е најтешкиот момент, издавањето на првата книга, на првото дело, а секако тоа е чекор и понатаму дали читателите ќе се навлечат на вас како автори, на вашиот стил на пишување, вашиот начин на изразување, така, да. И секако она што е најважно да се задржи вниманието додека е книгата во раце, да не се остави се до моментот до завршувањето до последната страна. Така, тоа е така. Верувам дека првата книга може би е најтешкиот чекор, бидејќи нели треба да најдете издавач кој што прво ќе се заинтересира за вас се додека сте никој ништо и од вас нели ќе создаде нешто. А и читателите треба да ве земат да ви дадат шанса. Што до пред некој време беше малку така тешко во Македонија, бидејќи постоеше скептицизам кога се работеше за македонските автори. Многу ме радува што тоа се повеќе и повеќе се менува. Меѓутоа, од друга страна, па и втората и третата и сите понатамошни книги се уште потешки, бидејќи секогаш велам, мораме да го оствариме она што сме го ветиле во првата и да се надоградуваме. Мислам дека најтажното нешто што може да се случи е првото дело да биде најдобро и да нема прогрес.
прогресот е она која што, мислам дека уште повеќе тежи на еден автор. Да, и своевидна одговорност, така, да. Секогаш се очекува да. И повеќе и повеќе, да. Евгений, вие што би рекле за првиот момент кога се одлучивте дека да, се чувствувате и доволно инспириран, имате вистинска приказна и сето тоа ќе биде заокружено и ќе издадете книга. Како изгледа тој момент? Да, првата книга имам напишена на свои 14 години. Mm-hmm. Тоа беше некоја фантастична приказна до некои магични светови. Потоа во 2011 излезе првото издание на Парада на марионетките, до тогаш доживеа неколку издания, веќе сега е трето, но третото е веќе преработена верзија, она што мислам дека фалеше можеби во претходните, сега го дополнив. Парада на марионетките остави за себе и по од тој период, последните неколку години, она што за што сакам да пишувам го доживеа, до го проживувам. Да го спознам на собствената лична искуство и потоа да го пренесам на читателите. Но веројатно во тие моменти на создавање и пишување, сепак и околу вас, барем неблиските, тоа го знаат. Веројатно им кажувате, јас нешто пишувам, не знам, се консултирате може би со други или не. Тоа е единствено ваше и единствено така како што вие сметате, таков ќе биде конечниот производ. Значи имаме веројатно различни ситуации. Како е кај вас? Па се консултирам со луѓе на кои мислам дека можам да им верувам. Оние с кои знам дека ќе добивам конструктивна критика за идејата, без разлика, за целата реализација. Затоа што некој што искрено ти каже и ова, мислам дека треба да се доработи, провери. И ако јас се согласам со тоа, дефинитивно може да функционира на тој начин. Јас сакам да знам како изгледа во светот на писателите, како изгледа во вашата глава кога се креира, кога се прави можеби костурот на делото кое што ќе го напишат и какви се тие денови кога вие веројатно се изолирате од секојдневниот живот, седнувате со својата приказна, со своите мисли, своите зборови ги претачувате во едно навистина прекрасно дело. Вера? Знаете како, тоа е многу хаотичен процес. И секогаш најтешкиот момент е она кога се борите со празниот лист хартија, се понатаму, мислам, кога ќе се напише веќе скелетот, е се полесно и полесно, бидејќи е повеќе механичка работа, си играте со зборовите, не си играте со идејата, со концептот. Мислам дека сите многу го романтизираат пишувањето и мислам дека тоа е така. А не е така романтично? Абсолютно. Не е така. Никој не сака да биде во ваше обкружување тогаш? Не, знаете како, велат, не знам кој го има кажано тој цитат, мразам да пишувам, обожавам да имам напишано. И мислам дека секој писател понекогаш се наоѓа во таа ситуација, бидејќи и тоа е работа како и секоја станате, колку што има возбудливи моменти кога размислувате на својата приказна, толку има и досадни моменти кога веќе сте заситени од собствените зборови. Ајде кога ќе го завршам ова. Меѓутоа на крајот е сепак процес кој што навистина ве исполнува и ве носи до едно ново спознание нели за себе си, и тоа е она која што е најголемата награда покрај понатаму нели сите читатели и сите оние кои што живеат во вашите зборови. Ама мислам дека ретко постојат такви изолации и сето тоа, сите сме живееме во реалност и се обидуваме да најдеме онака слободен момент да земеме и да седнеме да напишеме нешто. И сепак тоа кога се работи за романи не е под влијание на инспирација, бидејќи мора да пишувате секој ден. Буквално е работа, како што реков, да. Не е нешто толку романтично. Значи не е она сега ми доаѓа во моментот. Сега ми доаѓа, ајде сега. Можеби е така за поезија. После 2 месеци нема да ми дојде ништо, па ќе чекам и книга да пишувам со години. Не може да, тоа не може да се создаде, да. Во таа смисла колку кога нешто ќе напишате, потоа се двоумите или колку пати нештото, еве да речеме, откако е готово, мора да се препрочитува, па колку сте сигурни да ова е добро, супер звучи, супер изгледа, технички е коректно, или пак не сум сигурна, значи дали сте престроги самите према себе додека создавате? Мислам дека секој сам на себе треба да се биде најголемиот критичар пред сите, нели, делото да допре до сите останати. И сосема нормално дека ние ги преправаме своите дела. Мислам дека не постои, доколку постои некој кој што вели дека не преправа кога се работи за подолги дела, мислам дека лаже. Тоа не е возможно да го имате истиот тек на мислата од почетокот пред неколку години до сега. Веројатно ќе се забележуваат повеќе раце на пишување кои што подоцна мора да се изедначат и веројатно ќе забележите дупки кои што не сте ги забележале под нели тој порив и возбуда која што сте почувствувале претходно додека сте го создавале, така што апсолутно преправањето е значен дел и можеби најважниот дел од создавањето на едно дело и токму за тоа зборуваме кога
велиме дека се консултираме со останати читатели, најчесто за тоа колеги кои што, на кои што им верувате, за да ви ги посочат оние места кои што ви се слаби точки. Сања веќе го спомена оној момент кога читателите нели за прв пат земаат едно дело кое што е дебитанско на одреден автор и веројатно тоа многу значи за впечатокот и за фактот дали ние повторно ќе сакаме тој автор да земеме ново и ново дело. И сега ја споменав и јас анкетата каде што беше направена и нашите читатели, јавноста беше прашана пред се како се одлучува да купи една книга. И на прво место, тоа е најмногу одговори, доби моментот препорака од пријател. Меѓутоа, не е само тоа. Еве, Сања ги држи книгите во рака, значи имаме пред се начин на кој што делото е спакувано. Потоа наслов, кој што треба да биде нели една кратка слика за тоа што се представува делото. Илустрација. Вие имате и двајцата уметничко име. Значи, колку сметате дека треба авторот да посвети внимание на целиот пакет што се нарекува една книга, за да биде доволно примамлива и да се најде во раката на читателите. Еве од Евгений ќе почне. Па вака, тоа се треба да се обрне големо внимание. Дизајнот на корицата, мислам дека многу век демек не суди по корица, но... Малко е тоа тешко во денешно време. Читателската публика функционира на тој начин. Ако е визуелно добро обработено, доволно е... Да, јас имам некои моменти кога ќе видам некој толку добар дизајн на корица, што без разлика да знам што има во книгата, ја земам. Потоа, второто ни прашање е што се наоѓа во приказната. Али мислам дека треба се работи на целиот профил на авторот, на писателот, затоа што тој не е само книга. Тоа е пред се живо существо кое стои зад книгата. И кога ќе се понуди еден интересен начин, вистински, тогаш мислам дека читателите го пронаоѓаат она што сакаат да го читаат. Ќе и пред се ќе го земат во раката, Вера, дали се сложувате? Да, се сложувам. Мислам дека пишувањето на книгата е најлесниот дел од аспект на тоа дека тоа е индивидуална работа, а понатаму мора да работите со луѓе. И тоа дополнително го отежнува процесот за како вашата идеја да ја представате, конкретно кога се работи за корицата, како да ја создадете најдобрата можна корица, што ја отсликува содржината. Потоа секако, нели, тука е името, ева, конкретно ние одиме под уметнички имиња. На првата книга јас бев под моето вистинско име, меѓутоа решив да го сменам, затоа што тоа е само една алатка по која што ве препознаваат и доколку ја отежнувате таа работа и ми ја отежнувате работата на читателите што треба да е најлесниот дел, нели, од сето тоа. Така што мислам дека издаваштвото е цел еден пакет и многу е важно да се посвети потоа внимание на маркетингот и на тоа како зборот да стигне до читателот, бидејќи доколку делото не заживе и не посветите доволно внимание да го направите она што треба да биде целосно, комплетно, исто како да не сте напишале приказната. Приказната оживува само во очите на читателот. И ние се трудиме секојдневно нели да им го лесниме тој пат на нашите читатели. А како е со читателите и коментарите кои што ги добивате од нив? Веројатно дека сакате да го слушнете гласот на читателот, секојдневно, за белешките, критиките, она што особено тие сакаат во селените книги можеби да го доживеат преку вашите зборови и преку вашето пишување. Токму тоа го напоменав предходно, дека е сега полесно, бидејќи имаме ние наши авторски страници Евгений Хоуп и Вера Калин, секој што сака или може таму да не заследи и да ни пише за нашите дела. И многу е полесно да се слушнат читателските коментари, кои што прилично ме радува, што се доста позитивни. Успеале, ете, овие ликови да заживеат како што треба во нивните животи и да останат нели во нив. Така што интересот за следните дела е она која што само ви покажува и времето она која што ви покажува колку читатели да всушност биле задоволни. А колку меѓусебно се ги читате книгите? Па, ги читаме во... Ушто пред дислизаме. Да, во креативниот процес тоа се наоѓаме, нон-стоп сме во контакт, така да си дискутираме, си даваме совети, затоа што сме покрај тоа што сме колеги, нели, како писатели, добри, исто така сме добри пријатели, се врече. Така, да. Вера Калин. Може би дел од оние кои што не гледаат знаат, јас знам до некаде, меѓутоа, еве, повторно ќе ве прашам, за вашите уметнички имења, зошто Евгений Хоуп? Па, Евгений Хоуп, решив да ја издадам книгата по тоа име, затоа што си, во последни неколку години сватив дека живеам, дека поседувам како некои два идентитета. Милош Димковски, што е мојот вистински име и презиме, заведен во лична карта. Тоа е она што ги спознава работите. А Евгений Хоуп е она раскажувач на приказните. Мислам дека
интересно звучи. Тоа е момент кога дојдов раскажувач или спознавачот. А раскажувачот секако кога подготвува некој дело, кога пишува, кога е во креативен занес, дали е подобро кога сте во некоја можеби локација која што не е секојдневна? Не сте во домот, не сте во просторите во кои што се којдневно престојувате. Дали подобро се пишува, може би, некаде во природа, каде што дефинитивно, сте изкучени? Дефинитивно. Викендичка, порака река или на планина, тоа е она што самата циркулација на енергија што постои во тој природен простор и овозможува да се поврзување со природните ресурси, тогаш е она изпливот, напливот на инспирација. За вас е интересно, бидејќи веќе Сања ги спомена овие различни локации, за вас е интересни 30.000 километри поминати автостоп. И за ова верувам дека може би дел од јавноста знае. Меѓутоа, како ова изгледа? Навистина еден авантуристички дух, веројатно помага за да се собере инспирација, да се видат различности. Секако, мислам. Веќе Прада на марионетките беше издадена. Првото издание, кога решив, тоа беше 2014 година. Мислам, уште многу одамна, сакав да заминам на сам на авантуристичко патување. Најголема инспирација ми беше Бајо Паторот. Тоа е вујко на Доналд Дак. Од... Неговата животна приказна за тоа како сам заминува дома и како целиот живот му представува една авантура, беше потик јас да се пушам во тој непредвидлив пат. Тоа беше 2014 година. Знам, првото патување траеше месец и половина. За тие месец и половина моите родители воопшто не ни знае на кој начин патувам. Се трудев тоа преку социјалните мрежи да го скријам затоа што знам дека грижата што тие ќе имав, ќе ми го отежни само патувањето. Тоа ми соопштив утрото, кога дојдов дома, и ако беа фона, зошто не ни кажа, али си реков дека морам да го следам собствениот пат, ја тогаш веќе немам никаков проблем. Сватив дека патувањето е всушност целта и начинот на која сакам да живеја, тоа е номадизам. Ме тотално испунува што не можам да се замислам, а да не одам да прошетам некаде. Тоа вистински би се допаѓа. Добро, пред да продолжи Сања, само и на Вера да ѝ дадеме можност, зошто Вера Калин, Евгени одговори на ова прашање. Моето многу практично, мислам, решение е затоа што Верче Крафиловска е малку специфично. Секогаш објаснував и на новинари и на читатели дека сум без на безв, беше тешко да ме пронајдат. И откако еден од моите раскази беше преведен на бившите југословенски простори, а сега утрово ми дојде известување дека бездомникот е веќе преведена во Бугарија, кај да ќе се печати. И решив ете тоа што реков, дека тоа е само алатка за читателите да ме препознаат, решив тоа да го олеснам максимално, да ги задржам иницијалите, да го сменам името во нешто што може нели многу лесно да се запамети и понатаму да се пронајде. Така е. Секако дека Евгени ни каже на 14 години ја напише својата прва книга, веројатно за да се напише една книга претходно е потребно да се прочитаат многу други книги, да се биде другар со книгата уште од најмала возраст, што е она што вие како деца, што е она што вас се ведвајцата ова прашање и за Вера и за Евгени, најмногу ви се допаѓаше кога читавте и какви жанрови, какви стилови вие сакавте да читате? Јас мислам дека многу интересни беа, имаше на времето едни бајки, една голема книга на бајки, 12 бајки, се сеќавам дека многу сакав тие да ги читам кога бев мала, уште кога научив да читам, и мислам дека она што е многу важно е за да им се развие нели фантазијата на децата е да бидат запознаени со приказните уште од мали години, уште од многу мала возраст. Понатаму нели нормално сите овие книги кои што беа од Куриан Петревски ги читавме сите, и се како што растеме, го развиваме својот вкус и стил врз база на сите тие, нели како што рековме, препораки од пријатели. Така што, не знам, сум читала различна литература од лоша до добра. Можам да кажам дека повеќе имам читано лоша, затоа што на времето не знав како да ги изберам книгите што ги читам. Меѓутоа, од друга страна, па тоа ми помогна да сватам што не треба да правам јас во моите книги и кои грешки не треба да ги правам. Сега вака конкретно не знам да издвојам одредени дела. Од македонските автори сега повторно препрочитувам Индиго Бомбај и таа беше една од книгите кои што видно ме потресе уште кога бев помала. Која година беше? 2010 ми се чини. А инаку вака не знам да издвојам бидејќи постојат премногу книги и би било нели не фер да се издвои нешто што ве инспирира бидејќи тоа се фази во животот кога различни работи ви се допаѓаат.
Но споменавте и самата, порано не знаев да ги изберам книгите, кои што ги ги читам. Да. Што тоа значи дека сега знаете и што значи да се знае да се избере книг? Порано повеќе бев водена од тоа што е она што е нели популарно помеѓу публиката и нели на светски рамки, а не секогаш тоа са книгите кои што нели го заслужуваат сето внимание. Сега повеќе ги слушам препораките на луѓе кои што се нели во сферата на книжевноста, меѓу кои што е Милош, многу книги ми има тој препорачано и се обидувам ете така да си ја збогатам книжевната лектира со одредени дела кои што нели не се комерцијално не се комерцијално познати помеѓу читателите. Дали истото важи за вас, што давате совети, предпоставувам дека слично размислувате. Меѓутоа, еве, ќе влезете понекогаш веројатно во книжарници без да имате некаква препорака или без конкретно да знаете, одам да ја земам стрикно таа и таа книга. Тогаш, што би ве привлекло најмногу за да нешто изберете? По приказната, дефинитивно. Mm-hmm. Приказната. Или веќе некој автор што го читаш цело време и... Од прилика знаеш што можеш да очекуваш, веројатно? Дефинитивно, на тој начин. Mm-hmm. Во последно време, кога веќе, господа, кога почнавме со читањето, тогаш Хари Потер и Камерот на мудроста mm-hmm. беше книгата која буквално ме привлече, ме шмука во светот на книжевноста. Пре тоа, знаев да одам во библиотека, да седам час и половина меѓу полици, да не знаеш што да избера, ќе зеав некоја книга и ќе се врати доме, не знаев ни дали ќе ја прочитам. Но после Хари Потер се смени. А на патувањето на кое што често одиш, за кое што зборувавме, колку книги со себе понесуваш? Па, од практични причини не носам многу. Последната што носам беше од Волден, од Хенри Дейвид Торо. Затоа што треба да се спремам да го спакувам ранецот, вреќа за спиење, шатор, сите... Тежок е тој номадски живот. Да, сите потребни работи за месец, два, три, без разлика на колка временски период одам. Сега сакам да прашам малку подетално да ни објасните како и вие лично ги доживувате директните средби со читателите. Се организираат истите, имате можност како да ги подпишете своите дела. Меѓутоа, повеќе ме интересираат коментарите, пред се желбата и храброста некој да ви приде и да ви даде било каква критика, без разлика дали е негативна или позитивна. Дали се повеќе луѓе се осудуваат, имаат желба тоа да го сторат, кога ќе ве видат пред себе или во книжарница? Така. Тоа го дискутиравме баш меѓу нас авторите. Во Македонија до пред некое време постоеше некое не знам од каде беше тоа создадено мислење дека на промоции на книги или на подпишување книги луѓето треба да бидат лично поканети и треба да се блиски до авторот за да може да дојдат. Меѓутоа веројатно со се повеќе и повеќе организирани средби со автори тоа се менува со тоа што повеќе и повеќе непознати нели читатели кои што само ја земале книгата без да ја знаат лично доаѓаат на средбите. Постојат дури и читатели кои што еве конкретно за Бездомникот која што беше издадена пред година и пол, дури сега дојдоа со веќе прочитана сакаат да земат нели подпис. Така што тоа многу ме радува што сакаат да дојдат и да ги споделат своите импресии, дали е тоа лично, дали е тоа преку нели социјалните медиуми или на било каков начин. Тоа дефинитивно многу не охрабрува нас како автори и многу се радуваме. Мислам тоа е една топлина која што не може да се објасни што чувствуваме кога ќе видиме дека нашите ликови стануваат дел од нечија реалност. Тоа е најголемиот подарок кој што може да му го дадете на еден автор. Тоа согласувате? Како вие ги доживувате овие средби? Тоа е едно интересно дружиње со познати и непознати читатели или нови читатели што ќе станат на книгата. Мислам, во последните години Матица се залага за тој светски феномен на оние сесии за подпишување. Мислам дека до пред неколку години тоа не беше толку распространето низ Македонија. Се гледаше со резерва, но сега дефинитивно книга во секој дом Матица што има сајма, тоа е привлекува многу луѓе да дојдат да не запознаат лично, кои ги имаат прочитано книгите да ни кажат што им се допада, што не им се допада и едноставно да се запознаеме човека во човек. Да.
Јас овдека предлагам да остапиме простор секако и за гледачите на Македонија денес, доколку има некој кој што во моментов не следи, а може би прочитал некој од книгите на нашите млади автори кои што се денес гости во студиото, ќе ги отвориме телефонските линии, секако ќе ве поканиме доколку сакате да се јавите, па еве и во нашата емисија да размените некое искуство како читатели со авторите кои што се денес во нашето студио. Или едноставно впечатоците. Впечатоците секако би ни било драго да ги чуеме. Или помалку нешто поконкретно и така натаму, да. Секако дека споменавме, јас во почетокот и посакав наши автори да се читаат и надвор од границите на републиката, а ете, веќе утринава стигнало писмо кое што охрабрувачки е за Вера Калинг. Што значи тоа за вас како автор? Тоа се разбира дека многу ме радува, тоа беше договорено, уште ја имав таа среќа да отидам во Бугарија на една средба со издавачи, уште три дена откако излезе Бездомникот. Значи тоа е прилично долг процес, од првото подпишување на договорот па се до нели финалниот производ. Меѓутоа ете конечно тоа се комплетира и може да излезе. Во јавноста во Бугарија тоа се разбира дека многу многу ме радува. Одвај чекам да слушнам кои ќе бидат импресиите во бугарската јавност. Така што ете тоа е едно охрабрување да се продолжи понатаму. Мислам преводите е тешко да се најдат, особено во одваков мал пазар, меѓутоа се успева. Со трудот се успева. Се е возможно, да. Мене ми интересира чиви впечатоци може би повеќе ви значат или ги цените како пореални. Знаеме дека тогаш кога некој лично ве познава, особено од рана возраст, си има впечаток за вас и за тоа каква личност е, каков багаж со себе носите. И веројатно пред да ја земе врака вашата книга има одредени очекувања што тоа го чека тогаш кога ќе отвори, тогаш кога ќе навлезе во приказната. Спротивно на тоа, има и такви кои што воопшто лично не ве познаваат, единствено нели го гледаат вашето име како автор, и претпоставувам дека тука пак очекувањата се поинакви, односно на почетокот може би нема некои посебни очекувања што тоа може Вера или што тоа може Евгений да напиша, па јас да го видам внатре. Значи, чиви коментари и впечатоци може би вие ги гледате како пореални и повеќе ви значат како насока за вашата понатамошна работа? Па да речеме, на непознатите, видеќи сепак. Те можат објективно да ја проценат приказната, но сепак конструктивна критика е конструктивна. Сакам без разлика дали некој лично ме познава или не, да ми каже што му се допаѓа во книгата, да го наведе тој тоа, што не му се допаѓа, зошто да ми... Тот говори да развржеме една дискусија. А ако, мислам, оние коментарите, супер ти книгата, или не ми се допаѓа книгата, okay, да. Но зошто? Зошто да? Не достасува, зошто? Може би навистина си во право. Кажи ми, ќе се поправам со наредно. Мене многу ме радува што ете во последно време се движам во кругови каде што критикувањето не е нешто од кое што луѓето се плашат и не е нешто што го одбиваат, бидејќи во Македонија критика има многу малку, затоа што сите се знаат едни со други, повеќе има тапкање по рамо и се е супер. Меѓутоа во последно време ете луѓето се осудуваат да кажат што навистина им се допаднало, што не, и тоа мене многу ме радува затоа што ето како што кажа Милош, секоја конструктивна критика е плюс за авторот, дури тоа да е одредена негативна нели особина од книгата, негативен дел од книгата, сепак тоа е еден начин за последната книга да не ја направите истата грешка. Така што критиките од каде и да доаѓаат се добредојде. А наградите кои што Вера ги има до сега добиена, секако за краток расказ Нова Македонија и наградата Живко Чинго, што тие так значат и што тие кај тебе како обврска може оставаат? Првата награда ја добив на 19 години, тогаш сакав да издадам Бездомникот и знаев дека, тогаш мислев дека единствениот начин да дојдам до издавање на книга е да добијам некоја награда, да влезам нели во тие книжевни води. И така, не знам, решив да ја добијам, не знам како успеа тоа. Следната година добив и Живко Чинго и ете тие два раскази конкретно ги има и во новата книга и оние читатели кои што ме знаат уште од тогаш, знаат што да очекуваат од истата книга. Се разбира дека остават одредени ветувања затоа што веќе кога имате награда, тоа значи дека вашето дело мора да има малку поголема тежина од само комерцијалната. И тоа е еден стил кој што си го изградив, тоа е еден глас кој што го изградив за себе, се обидувам да го следам со секоја следна дело. Па ќе видиме како ќе испадне понатаму. Веројатно и да се оправда. Така, да. Бездомникот со златен часовник и Ловци на светилки се книгите кои што се подпишани од Вера Калин, а Парада на марионетките веќе трето издание од Евгений Хоуп. Евгений, како ти ги поминуваш сега деновите, кога ќе го очекуваме твоето следно ново дело? Моментално ја работам новата книга. Ако оди секој што треба би требало крај на мај, почеток на јуни. Бидејќи книгата е као да автобиографска фикција.
не сакам да откривам премногу, но искуството што ги имам спознаено на паците тие, макотропни патишта, времења и невремења во кои ситуации во кои си имам најдено, ги имам вклопено, плюс измешено со фикција, за направена потрага по еден хипи остров, да речеме. Mm-hmm. Кај главниот лик, Михаил, може да се најде својата припадност и, дом, да, и да се чувствува дека припаѓа тука и сега, не таму и онде. Mm-hmm. Ние ќе очекуваме да бидеме со време известени секако и за промоцијата и за тие моменти и за да присуствуваме и најпосле да го земеме делото во своји раце. Тука би ве прашала колку барем досега сте задоволни од продажбата на вашите дела и интересот кој што најпосле читателите го имаат за нив. Јас сум многу задоволна. Бездомникот ми јавија завчера, така мислам дека беше, при крај со третото издание. Сега кај да е во февруари би требало да излезе новото. Ловци на светилки сега излезе во декември, така што чекаме да видиме како оди продажбата после саемот, ќе збројиме. Јас сум прилично задоволна тоа како сум прифатена, со оглед на тоа што во Македонија најпродадената книга е во 10 изданија, тоа да стигнете до четврто издание како еден непознат автор на толку млади години за мене е неверојатно, да, не го очекував тоа. Мислам, јас очекував да биде прифатена книгата, бидејќи нормално секој кој што ќе издаде верува во своето дело, но сепак не очекував да биде да стане дел од сечија библиотека, нели како што се вели. Така што многу сум задоволна. Евгений? Јас сум задоволен, одлично е. Сега повеќе сум фокусиран на наредната книга, така што сакам тој успех што во Маринетки го има да биде многу пати зголемен со наредната издание. А јас би сакала да ве прашам, кои се вашите најчести читатели кога би зборувале за возраста? Дали се тоа млада популација, повозрастните? Имате ли некоја можеби статистика кој најповеќе сака да ги чита вашите дела? За мене се повозрастните. Генерално во клубот Матица мислам дека најчести читатели се од 30 години нагоре. Така што според коментарите кои што ги добивам, според пораките кои што ги добивам на Facebook, тоа се токму таа читателска публика. Мислам нормално дека мојата книга е за секој затоа што е приказна. Моите две книги. Меѓутоа, ете, така се случило, тие да се читателите. Многу често исто така, мои пријатели и колеги што дошле на промоцијата ја купиле книгата, па нивните мајки ја читаат. Тоа е интересно да се забележи. Е, тоа е добра книга, да, кога одеден ќе ја зема, ќе прочитаат неколку луѓе, значи дека вреди делото кое што сте го купили, за кое сте одвоиле средства кои што се, ете, можеме да кажеме, едно нецелосно излегување во градот. А секако многу повеќе ќе допринесе, нели? Така, да. Исто и кај мене, по возрастната публика, затоа што и приказната која работуваме за малку по-филозофски уфатена, што да кажа, тинеджерската генерација, мислам, без никои посебни навреди, мислам дека не би се вклопила во целото тоа, но приказната дефинитивно има прво неколку слоја, така што сите може да уживаат во неа без разлика до кој степен ќе го разглоба целиот процес и целата заднина. Секој има право на свој начин да ја доживее, да, да, нели? Тука некаде на заокружувањето на разговорот, сакам уште да ве прашам, колку ги следите светските трендови што се однесува до приказните и до книгите? Дали сте тип на автор кој што го интересира, да, на вистина, што публиката во одреден момент најмногу сака, пред се како приказна и тематика, или не? Размислувате на тој начин дека сакате да бидете уникатни и дека доколку одредена приказна ви инспирира и сакате да ја пренесете, ќе го сторите тоа по секоја цена без разлика во колкава мера ќе биде истата прифатена. Следењето на светските трендови мислам дека не може да се каже дека може да, во целост да се постигне, затоа што во моментот кога трендот доаѓа е многу доцна за вие да почнете да го следите, затоа што додека да напишете книгата веќе тој тренд ќе помине. Така што секогаш е важно да се остане верен на она кое што писателот нели сака да го каже, а тоа па до некоја мера е повлијаено од тоа што го читате и тоа што ве окружува и нормално од времето во кое што живеете, така што нормално дека има одредени нели нишки кои што се провлекуваат на секаде. Конкретно тоа секогаш го велам, ние сме сега генерација која што е научена на телевизија и на филмови, така што таа директност, таа поставеност нели на сцената на сите тие случувања, дури во самото книжевно дело, мора да се постигне, или барем се обидуваме нели да го постигнеме, за читателите да почувствуваат вистински емпатија и соживување со делото. Така што ете така, тоа мислам дека е едно прашање кое што не може целосно да се одговори. Едноставно ги раскажуваме приказните кои што сакаме да ги читаме. И тоа е тоа. А најважно е да имаме читателска публика и за крај уште едно прашање од мене, може Евгений да ни одговори колку младите читаат во Македонија и колку имаат таа навика на читање. За повторам, последните години дефинитивно младата читателска публика доживеа еден голем подем
бидејќи преку социјалните мрежи и сите тие маркетинг кампањи, книгата им стана многу поблиска до нив порано. Луѓето што имаа веќе навика за читање го практикуваат тоа, а сега, да кажеме, Facebook им овозможува поблиска достапна. Не зборам за, не ми е муабетот за Facebook статус и тие, туку начинот да се распространи некоја вест за некоја книга, за некој писател, за некој настан, не овозможи на сите, не само на писателите, многу полесна комуникација со публиката. Одлично. Значи, во секој случај, иако често знаат, може би, возрастните да ги осудуваат социјалните мрежи, ете, сепак тие допринесуваат да младите и разминат искуства, разминат секако совети за добра книга, прочитаат и го искористат паметно слободното време. Така, да. Така е, тука некаде е време да ви се заблагодариме што денеска бевте дел од Македонија денес, што ни го разубавевте и ова издание. Секако да ви посакаме многу успех во иднина. Очекуваме, како што кажав, покана за сите ваши идни промоции. Секако дека ќе ги следиме тие информации и повторно да не бидете гости за вакви убави нешта и за нови, и за нови книги. Благодарам на поканата. И се беше многу пријатно. Да. И се поголем број на нови читатели. Јас ви благодарам и од моје име и ви посакувам многу успех и се разбира уште многу нови дела од вас двајца. Благодарам. А ние тука секако ја завршуваме денешната Македонија денес. Тоа беа сите содржини кои што ги подготвивме за денешното издание. Утре ја имаме повторно интересни теми и тоа навистина интересни гости како и денешните секако кои што ќе бидат тука со цел да ги анимираат гледачите на нашата телевизија. Се трудиме секој ден да понудиме нови и нови интересни содржини. Се надеваме дека така ќе биде не само во текот на утрешниот ден, туку во сите изданија кои што ни предстојат. Вие бидете дотогаш заедно со програмата на телевизија 24 вести, а ве очекуваме утре заедно со Сања, точно во 10 часот, односно после вестите во 10 часот. Довидување. Пријатно и убав ден.